Теренската вакцинација во скопските училишта ќе почне од другата недела, не од денес како што најавија надлежните. Медицинските тимови ќе се распоредат по училиштата и до половината на мај ќе треба да ја завршат мисијата, но ќе мора да имаат согласност од родителите за да дадат доза од МРП на учениците. Секако дека може да бидат присутни родителите, ова е се со цел да се зачува здравјето на тие деца. Повторно ќе потенцирам сите што не се вакцинирани се во исклучително висок ризик да заболат. Здравствените власти ќе вакцинираат теренски за училиштата да смеат да ги запишат и да ги распоредат по одделенијата. Сепак законот останува неразјаснет. Основното образование е задолжително, но услов за упис се примени вакцини, кажа вчера министерот за образование. При уписот во основните училишта треба да се приложи аргументи дека вакцините се примени од страна на детето. Без вакцина нема упис, категоричен беше денес министерот за здравство Филипче. Контрадикторността беше во делот кој што пропишува дека и основното образование е задолжително, меѓутоа внимавајте во ситуација на епидемија се знае како се постапува и како се реагира. Повторно ќе има средба мултисекторската група за да видиме дали треба да направиме некој законски измен. Вакцините се безбедни, тврдат одговорните. Нови количини стигнале денес и ќе се распоредат во здравствените домови. Несакани дејства пријавиле тројца до сега. Покачување на температурата и одредени мали болови кои што беа очекувани, меѓутоа за 2018 година беа вкупно пријавени само 3 случаи. Според информациите од директорот на здравствениот дом Злате Мехмедович, тие се уште не ја знаат точната бројка на вакцинирани деца од претходната теренска вакцинација. Во најновиот извештај на Институтот за јавно здравје, кој е објавен денес, пишува дека бројката на пациенти заболени од морбили за една недела стигнала до 121.